тест број 2 за осмо одделение од темата Сличност. На оваа страна ќе ги разгледаме прашањата кои се вкупно 10. Прашање број 1. Количникот на мерните броеви на должините на две отсечки при иста мерна единица се вика, треба да запишеме како тоа се вика на двете отсечки. Знаеме дека количникот на два броеви се вика размер. Количникот на мерните броеви на било кои две величини при иста мерна единица се вика размер, значи и овде одговорот е размер. Ќе го запишеме одговорот во предвиденото место. Прашање број 2. Четвртата геометриска пропорционала х на отсечките А, Б и Ц со тие димензии во пропорцијата А спрема Б еднакво на х спрема Ц е. Понудени повеќе одговори, наше е да го најдеме точниот одговор. Тоа ќе го сториме на овој начин. Основното својство на пропорцијата е производот на надворешните членови А по Ц да е еднаков со производот на внатрешните членови Б по х. А оттука х е еднакво на А по Ц врз Б. Понатаму, кога ќе ги замениме вредностите за А, Б и Ц, ќе имаме х еднакво на 9 по 20 врз 10. Кога тоа ќе се уреди, кратиме со 10, во броител ќе ни остане 9 по 2, именител 1, 9 по 2 е 18. Точниот одговор е 18. Ќе го заокружиме, еве, со црвено нека биде одговорот. Ќе го фиксираме одговорот, да не ни се провлекува низ работната површина. Апсолутната вредност ја бришиме. Трето прашање. На цртежот точката С ја дели отсечката ФР во размер 1 спрема, ние треба да го најдеме вториот член. 3 спрема 12. Забележуваме дека и двата броеви можеме да ги делиме со 3, па ќе добиеме 1 спрема 4. Значи, одговорот е во размер 1 спрема 4. Наредно прашање, прашање број 4. Во триаголникот АБЦ на цртежот МН е паралелна со АБ. Според тоа, Ц со С треба да замениме, податоците на цртежот треба да определиме должината на отсечката МН. Талесова теорема за триаголник, според неа, имаме дека ако една права паралелна со страна на триаголникот ги сечи другите две страни од него, отсекува триаголник чии страни се пропорционални со дадениот триаголник, со големиот триаголник. Според тоа имаме 20 спрема МН, соодветна на страната АБ е МН. Се однесува исто како АЦ е збир од 8 и 2, тоа е 10, спрема соодветна на АЦ од помалиот триаголник е страната 2. Кога ова ќе го уредиме, производот на надворешните еднакво со производот на внатрешните, М по 10 еднакво на 20 по 2. А оттука само МН ни е еднакво на 20 по 2 поделено на 10. Кога тоа ќе го уредиме, после кратењето со 10, ќе ни остане 2 по 2, а тоа е 4. Значи, точниот одговор е, бараниот одговор е 4. Наредна задача е задача број, односно прашање број 5. Кај сличните триаголници соодветните страни се. Треба да запишеме какви се соодветните страни кај слични триаголници. За да триаголниците бидат слични, треба соодветните агли да им се еднакви, а соодветните страни да им се пропорционални. Значи, одговорот на ова прашање е пропорционални. Со тоа ги решивме сите пет сите пет прашања. Значи, од овај тест имаме уште други пет прашања кои ќе ги решиме.